Се уште се чудам, та, големината на безобразието. Мицко се појави на промоција на книга во Социалистичка партија. Колишевски се величи, а ден потоа се слика со внукот на Ченто. Таткото на Мицковски, другар, пријател со Хамович, Црвенковски и така натаму. Мицковски под менторство на Бранко Црвенковски. Министер на Бранко Црвенковски. Гордана. Гордана Силјановска, кандидат за председател. Која они сега порака ја праќаат до сите нас? Што сме запознаени со работите. Која е пораката што се праќа до членството? Која е пораката што се праќа, ако сакате, и до околните држави? А еве денеска Груевски гледам го спомна и Доцев. Да. Ние објавивме посебен том за Доцев и Ченто. Инаку сите други томови се општи и содржат многу досија. Меѓутоа посебен том за Ченто и за Доцев, бидејќи се обемни досијата и се битни и така натаму. И Доцев беше суден, лежал за обид за организирање во Маровски конгрес и така натаму. И има една... Доцев има... За Доцев постои книга. Се вика политичкиот затвореник за Македонија. Доцев планирал атентат врз Колишевски. Затоа е затворен. Следен е. Најголем македонец е. Ја се уште... И вчера ви кажав, јас се уште се чудам за силата, големината на безобразијето, што они го прават пред наши очи. Јас мислам дека тоа не може да е случајно. Не може да не е синхронизирано. Мицко се појави на промоција на книга во Социјалистичка партија. Не може партија. Да го зборевме минатиот пат тоа. Значи, тие го... Да. Ово е да се... Од една страна го имаш, да, таткото на Мицковски... другар, пријател со Хамович, Црвенковски и така натаму, Мицковски под менторство на Бранко Црвенковски, министер на Бранко Црвенковски, Гордана, Гордана Силјановска, кандидат за председател, Колишевски се величи, да, а ден потоа се слика со внукот на Ченто. Дотолку полошо за Ченто. Да. Дотолку полошо за Ченто. Значи не ден потоа, но две недели после, не, десетина дена после тоа се сликаше со Јане Ченто, внукот на Ченто. Ја да сум Јане, никад не би се сликал со Мицко. Ама Јане не го знае тоа. Јане не знае кој е Колишевски. Е како не знае? Или не знае кој е Колишевски, или Јане Ченто, или не е доследен на... Крвникот. Или не е доследен на митот на својот дедо. Како не знае крвникот на дедо? Или едно, или друго. Не знам дали му е дедо, мислам дека му е... нешто подалечно, немој. Без разлика. А не му е прадедо. Дедо, не, дедо. Добро, не е важно. Сакам да ти кажам, не или не знае кој е Лазар Колишевски и што му направил на неговиот дедо. Да, исто како. Или да. Или е недостоен за митот на Методи Андонов Ченто. Не е едноставно неговиот внук не е достоен. Ја мислам. Да седнеш ти да се сликаш, да се објавуваш селфиња со човекот кој што го промовирал и го величал Лазар Колишевски. И му бил на промоција на книга и кандидира за председател на држава, наследник на Бранко. Наследник на идејата на Лазар Колишевски, ти не можеш да кажеш дека влечеш некој... Било какво Вомаровско. Вомаровско. Не можеш да кажеш дека влечеш било каква идеја од Методи Андонов. Мене стварно не ми од Методи Андонов Ченто. Значи, стварно не ми јасно. Мене ми е јасно. Се злоупотребуваат луѓе кои што се у незавидна позиција. Аби се добро се злоупотребуваат, они дозволуваат. Но они дозволуваат, ама се во незавидна позиција. Ама, и не да боже било кој од нас да се најзначи таква позиција. Ништо. Па Ѓорги Доцев у каква бил? Од затвор бил бе, човече Боже. Абсолютно. Ченто, Методија Андонов Ченто, каква бил? Луѓето, види. Абу, какви биле? Види, Ченто и Доцев, идејата за која што се бореле се остварила после 20-30 години од нивната смрт. Така, добро, значи... А сегашната ситуација е дека идејата за која што сме се бореле и ние вклучително на тој 27 април, никојаш нема да стане реалност во... Република Северна Македонија. Епа види сега да ти кажам. И Ченто кога се борел, имало луѓе што вака размислувале, не, нема да се случи. Ама знаеш како, тоа се немаш... процеси се, остај ти работа. Немаш да ги оправдаш. Не можеш да ги оправдаш. И јас сложувам со Мечка, но дозволете, на Ченто му било понудено да го помилуваат, не прифатил помилување. Да. Пушти ја сликата, да. Гордана со Бранко.
тој режим од 45-та ги има режимот на темпо и на лазо. Значи, од тоа време две имиња се овај како зло коба на ВМРО, како најголемите сатрапи на ВМРО. Тоа се Вукманович Темпо и Лазо Колишевски. Они, ја не викам дека не направиле нешто добро за Социјалистичка Република Македонија. Може да направиле, не знам. Мислам, знам, ама не би навлегувал во експликација. Меѓутоа, кон идеолошките неистомисленици, посебно кон македонците кои биле за ВМРО и за Обединета Македонија, се однесувале како најголеми джелати. И сега, тоа преска ми беше муаветов. Ја едноставно 5-6 дена промислувам, не ми јасно која они сега порака ја праќаат до сите нас, што сме или, запознаени со работите. Која е пораката што се праќа до членството? Која е пораката што се праќа, ако сакате, до околните држави? Што е сега точката на топење на идеологијата, на пуштање на автентичната ВМРовска идеологија и проплакнување во една либерално левоцентристичка идеологија? Дали ова... Дали ти мислиш дека Гордана Силјановска е дека како млада невеста застаната до Бранко? Молам, да. Дали мислиш дека Гордана Силјановска е подготвена да потпише амнестија за луѓето 27 април? Не знам, прашите го чето. Наследник на Колишевски. Ја не прашите. Мислиш дека не, твоја проценка. Затоа што нив ги лажат цело време. Мислиш дека е подготвена да потпише амнестија? Значи они на нив им ветуваат повторено судење и тоа го каже и Силјановска вчера у подкаст. Добро. Повторено судење. Да. Како треба тоа повторено судење да помине? Па Силјановска, чекај, ти си правник, може ли да има? Тврдеше таму дека е, дека за 27 април е само погрешена квалификацијата, дека имало дело, но дека е погрешена квалификацијата. А чекај, значи Силјановска вика дека имало дело. Да. Кое беше делото? Учество, влеговме да спречиме насилство, учество, толку и така. Влеговме да спречиме државен удар. Да. И ја влегов на 27 да. Април. И земал се слика со тие што се амнестираа на 27 април. Скапа у затвори 7-8 години и иде се слика селфи ја прават пред конвенцијата од севернокорејски тип со гогичка. Абе ја не можам, ја знаеш што размислам. Ја мислам дека ово прашање некој изразен стокхолмски синдром. Апсолутно. Значи, дали... каде што жртвата се заљубува во джелатот? Повторено судење... Подсвесно се разбира. Повторено судење може да има само ако, не знам, по сите жалби, не знам што направи апелација, не сум утек, а ако апелација реши да го врати предметот... Не помина, на... апелација им го потврди. А врховен? Не знам дали, мислам дека и врховен им го потврди. Значи, ако апелација го потврдила, основен, апелација, врховен, не знам дали е вошто поднесено до врховен, како и да е. Значи, повторено судење може да има само ако има судска одлука од повисока инстанца. Судска. Нема тука улога политиката, политичарот, председателот, премиерот, директорот. Добро, дојде до врховен? Не може. Не знам дали. Над врховен би требало провери да биде у Страсбур. Страсбур, да. А дали има поднесено Страсбур? А знаеш кога е Страсбур? Кој се искуи на треба да заврши врховен да. Со одлука да донесе па да се поднесе тоаш во Страсбург. Ке мислите че казната до тогаш? До тогаш ке сте че казната. Па на дел од нив, да. Да, и мислите дека Гордана Силјановска дако... Кидат пак ќе си прават селфија со, со новата, сега... новата лазовистичка, комунистичка ВСМРО. Значи, гле, дозволете само уште нешто. Ја се уште не можам да до крај, да се исчудам и да... Растолкувам како они паралелно прават два процеси. У една страна прават нормализација на Северна преку Тошко и другите, и у друга страна прават нормализација на джелатите во врвот на ВМРО, некогашно денешно ВСМРО. Значи, и трета работа која што станува за мене мистерија е членството слепо ли е? Филип, ја го гледам размислувањето на членството во линија со она што го размислуваат, може би чиенто мислам дека Горан Ангелов ги видов таму. Е. И Врховен суд ги одби барањата да. На осудените за 27 април за одново да се суди. Тоа е на мај, како ќе направи? Мај 2023. Советот за казнени дела при Врховниот суд на седницата одржана 26.4.2023 година продолжена денес
одлучуваше по поднесените барања за вонредно преиспитување на правосудна пресуда по предметот познат во јавноста кој 27 април. Советот донесе пресуда во која бара со која барањата за вонредно преиспитување на правосудната пресуда на Основниот кривичен суд Скопје и на пресудата на апелациониот суд Скопје ги одби како неосновани. Велат од Врховен суд на 23 мај 2023. Сова си црпе сите законски можности за ново судење, пас осудените ќе останат во затвор до издржување на казните, ако во меѓувреме не биде донесен нов закон за амнестија. Значи само амнестија ги спасува. Само амнестија ги спасува. А единствен кој што понуди амнестија отворен е Стеф Шекимус. И сега ти ќе ми кажеш дека Гордана Силјановска ќе биде човекот кој што ќе им даде амнестија? Чисто се сорвам. Значи па ги лажат. Па ги лажат. Па добро е да знаат. Еве да ја погледат оваа емисија да знаат дека ги манипулираат пак. Второ, ја нешто друго ќе прашам. Ако е единствено нов закон за амнестија, ја знам изворно дека албанците ќе гласаат за закон за амнестија, бидејќи сакаат да покажат некоја милост. Мислам дека и СДСМ немаше да се спротивстават. Зашто ВМРО и СДСМ не седнаа да се договорат за закон за амнестија, кој што се договорија за измени на КЗК? Знаеш дека имаше закон за амнестија на осудените од 27 април? Да. Предлог закон, поднесен. И што се случи? Јанаки Митровски и Стари Пешевски го поднесао. И што се случи? Дневниот ред не го гласаше ВМРО. ВМРО не го гласаше дневниот ред. И видат се сликаат со НИП на конвенција. Излегоа сала. Излегоа сала. И немаше кворум да се изгласа дневниот ред. Една беше убитала со овакво, другиот бил не знам каде, третиот и... не знам каде, а знаја дека ќе се гласа. Не, ама излегоа сала, Николовски излезе од сала. И сега Николовски излезе од сала. И сега беа со Мицко убитола. Не. Беа беа со Мицко, две беа со Мицко убитола. А другите беа... Така е, а другите беа у собрание на состанок. Имаш текст за Александра. Има објавено, види. Најди го, пушти ми го на Вебер да си го објавам кај мене на дзит на Фейсбук да го видат. Малко се подсетат што прават. Значи... Луѓе кои што еднаш ка беа злоупотребени, дозволуваат повторно да бидат злоупотребени. И тоа е моето размислување за целава ситуација. Добро. Сега, што да кажам, што да додавам поиш или помалце? Они си знаат, големи се, ќе видат, ќе се изгорат и ќе речат, браке, управо бевте. И што? Ништо. Они ќе останат, не дай Боже, у затвор. Ама они се у затвор колку години веќе? Па, од 7? 18. 6, 7. Да. Шеста, седма више терат. Седма година, молам? Да. Прати ми ги. Сите три. Осум бе, осум, да. Сите три прати ми ги да ги споделам. Знаеш како, нашиот народ има кратко пометење, па затоа му нормализираат од Колишевски па навака све, до Северна. Знаеш шо е проблемот? Проблемот е што истото го... Значи, сега се ноѓе му некоја ситуација у која што се ноѓеше Груевски 2016. Груевски излезе и каже: ќе дојат СДС, ќе го сменат името, ќе водат двојазичност, ќе редефинираат државата, ќе ги отпочнат сите овие процеси за кои што денеска ги гледаме и ги критикуваме што се случуваат во државата. Арно, ама никој не му веруваше. За среќа наша, на нас многу повеќе луѓе ни веруваат него тоа што му веруваа на Груевски. И луѓето знаат што ќе се случи. Ама касно е. Тоа што се случи на 27 април, реално нема елементи на тероризам. Стева, ако сакаше политички поени, требаше да ги помилуваме и Стеве Маселев, Александар Ивановски. Стево Пендаровски понуди лидерска средба понуди договор за национално помирување. Меѓу која што точка за општо за национално помирување помеѓу македонците беше ставена и точката за 27 април. И најдете го делот од интервјуто на Артан Груби кај нас, каде што кажува како Христијан има одбиено амнестија за луѓето од 27 април. И има одбиено Христијан со барање амнестија да се не го интересирале него тие луѓе, амнестија барал за други луѓе. За бизнис, да, тие што му се у бизнис сектор. Kitchen cabinet. Да. Што ги вршат операциите финансиски. Страшно. И на крајот идва да се сликаат.
Види, немам ништо против, луѓето се зборлавени за лайкови и за, и за овај селфија. Денеска имаше голема паника која го снема Фейсбуков. Одеднаш луѓево не знаеа што да работат. Да, се пуштија ботоите на Телеграм. Кај нас нема работа у штаб, нема да? Работа у штаб, да, и се пуштија кај нас у Телеграм групата. Попија банови, тоа беше заврши приказа. Сеја ќе треба нови да прават. Ја тоа што прочитав, се зиграле нешто таму хутите у Црвеното море, скинале некој кабел. На кратко тоа, тоа беше приказна да само види, значи, имаше една општа психоза у моментот која снема, да. Тоа не е официјално. Имаше една општа психоза која снема Facebook. Тоа кажува колку луѓе се зависни од социјалните мрежи. Кажува колку, не знам, едноставно не можат ни неколку часа да поминат без социјалните мрежи. Се што е на социјалните мрежи е у суштина фейк, исилено. Креирање на мнение, наратив. Види, ама креираш само наратив, не креираш да. Политика. Да. Креираш наратив, не креираш нешто реално кое што ќе донесе некаква промена во вистинскиот живот за луѓето. Не, секогаш е тоа за потребите на политичките врхушки. Да. На суперелитата. Тоа нема никаква врска со да, со реалноста. Ама мене ме радува ова, како да кажам, ова група на луѓе кои што сме собрани тука во Infomax и оние кои што не гледаат и кои што не следат редовно, ме радува што размислуваат надвор од кутијата. Размислуваат надвор од тој наратив. И се повеќе мислам дека луѓе ќе ни се придружуваат како што ќе гледаат дека тоа што го збориме е во суштина вистината. Тодор Атанасов, прашањето вчера, брат, и одговорот од вчера е ист. Не е сменет одговорот. Не можеш да гласаш ако немаш пасош. Што ти кажам? Како пасош? Па ако нема сменето документи. Значи имаше и кај нас објавено и сега да. Стотине илјади луѓе кои што немаат издадено нови документи, нема да може да гласаат. Зошто? Па немаат нови документи. А веројатно ќе може, до избори мислам дека ќе го решат тоа проблем. Ама ти има тебе. Таче рече пред. Тебе те има на избирачки да, список. Да, ама кажаа дека нема да може. И сега ќе има некои иницијативи у собрание да донесат закон со кој што ќе се па ќе се тегнат. Нема да се тегнат, него да помине тие 100.000 луѓе кои што немаат променето лични документи да може да гласаат. Ај пушти да видиме шо кажа Артан Груби. Интервју кај нас околу амнестијата која што му била понудена на Мицковски за национално помирување. Ај пушти го, Рилот. Има пројавено интерес, голем интерес, за Димитар Димовски, еден одреден бизнисмен, исто така за Јанушев, за нив беше загрижен, за Јанушев на почетокот беше, но истото го немаше и за другите, да речеме, кои што си имат судски проблеми или судски постапки, почнувајќи од поранешниот лидер на ВМРО ДПМН, па се до, да речеме, последниот кој што е во судска постапка. Има пројавено интерес, голем интерес, за Димитар Димовски, еден одреден бизнисмен, исто така за Јанушу, за нив. Треба да кажам нешто друго. Кажа. Има уште еден дел. Пак кажува, уште еден дел има за конкретно за луѓето 20. Ја гарантирам дека Мицковски ако сакаш имаше 1001 шанса имаше. Да ги извади луѓето 27 април од затвор. Абе ги извадија ли Делчевски ниви? Ги извадија. Да. И тоа пази на целосно истражен случај. Да, повереникот у владата поставен од Зоран Заев го промени исказ. На цело, ама нема врска тоа, целосно истражен случај. Сам ти кажам како беше решен тој. Утврден криминал, да. Симната комуникација, да. Фатени пари, трансфери, све поред. И тоа се договорија дека не е криминал. А овие ги оставија да скапуваат и идат прават селфија таму. Абе, нешто не ми штима работава со здраворазумското расудување на луѓето.